Пред целата јавност, во законодавниот дом, се распадна една голема, долго повторувана лага на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од губитникот Христијан Мицкоски. Владеачкото мнозинство е стабилно и со тенденција да се зголемува во наредниот период. Северна Македонија има стабилна власт и разнишена опозиција. Толку беа лагите на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски, дека имаат мнозинство во собранието и дека владата само што не паднала. Изгласана беше довербата на владата без ниту еден глас против. Антидржавното ВМРО-ДПМНЕ, начело со Христијан Мицкоски, доживеа дебакл. Како меор од сапуница пукнаа нивните лаги, со кои со месеци ја замајуваа јавноста. Во македонската политика, ВМРО-ДПМНЕ ќе остане запаметена како најголемиот кочничар на реформите, мерките и политиките што се во интерес на граѓаните. Внатрепартиските проблеми и неговите лични фрустрации, Христијан Мицкоски нека си ги решава внатре, во Белата палата, а не на грбот на граѓаните преку блокади на собранието. Време е пратениците од ВМРО-ДПМНЕ да покажат доблест и после овој пораз да почнат да работат во интерес на граѓаните. Се уште имаат време да научат важна лекција, а тоа е дека со обструкции, со блокади, со кочења, освен штета на граѓаните, не се постигнува ништо. Со обструкции не се доаѓа на власт. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.